Ima izbori sega. Da, se ve, ke birame nekoga, ke birame. Aka mislim da birame. Popis, ki ima popis? Potak. Potak ima oce, a? Čekaj, ova što ke mi prašam, ne za javnost, ne malo pistuč kamera. Makedonci. Čekaj, Makedonci ne moze. Ne moze Makedonci, slove, niko zna, Makedonci ne moze. Slušajte me dobro, tender, samo tender mu je majkata, za ime, vera i narod. Može da počneme? Čekaj, sega može, počne. Znači, ako ste spremni, da počneme. Aj, sega može. Počne da snimaš. Kamera ide. Počitovani braći i sestri, dragi gospoda, i otvorava ova preskonferencija. Najposle dojde dolgo očekovani od den, koga site nije ovde zajedno sobrani, gdje možeme so radost od srcata da doneseme konečna odluka za ime, vera i narod, za ubavo utre, za posvetla idnina na vašite desa, na našite, za site nas, i da ne prima tamo od tije belosvjetskite integracije. Znači, ja otvoram ova procedura. Ajde sega, tri pati, ura! Ura, ura, ura! Dojde vreme, o Makedonci, da vi se obratam solnice toj umnosta, kako što prilega na makedonskata filozofska škola. Јас, Аристотел, син на Никола Македонецот, царскиот македонски лекар и исцелител. Дојде времето, несомнено, секогаш доаѓа времето за мојата последна беседа стоички по патеките на етиката и изборот личен. Вие самите, о македонци, ќе изберете патеката по која ќе врвите понатаму низ мајката историја. Што всушност милувате да бидете? Тоа што сте биле, или тоа што сакаат да ве сторат другите, соседите, победниците, незнабожците. Кај вас дојдов, оти се слуша дека сте луѓе правдолјубиви и горди на Божјето дело, и дека праведна рака имате. Како оној што ве пратил да бидете негови пратеници на земјата. А јас самиот несовршен, кон тоа што е ваш душевен мир, се стремам да ви се придужам, дојдов. Насот ми дојде човек, македонец, и рече, дојди, дојди во Македонија и просветлуј. По тоа видение, веднаш тргнавме за Македонија.
тиштат зурлите и танат тапаните. Удираат огните, завиваат гајдите, летај, летај, духу мој. Ми треба агора, скутот на планината да ми ја векува душата, да ја бушнам планината. Олимпу мој, Дионе сред граду, о водо. Таму некаде пред нас е Бог, кој ни го определи у последното искушение. Отвори ми го срцето, отвори ми го срцето, отвори им го срцето за љубов. Кој сум јас, Александар, царот на гордите македонци? Кои сте вие, Херакловото стебло, Орфеевите следбеници на Бога Македона чедата, децата негови избрани? У името на Отецот и Синот и Светиот Дух, дојдовме со брата ми Наума да даруваме надеж на македонскава земја пред големите искушенија кои не очекуваат нас, македонците. Еве ме, јас сум тука овде пред вас и ќе бидам со вас до крајот на светот. И светлина ќе се разлее врз праведниците и божествен дар, азбука за македонскиот напатен народ. Македонија е сега тука и овде и ќе остане до крајот на светот. Кајмите на колена, побарајте прошка од македонскиот народ и спасете се, спасете се. Тука си, брате Клименте. А каде би бил, брате Науме? Во Божјо или во земно време? Време! Векови кои година и не носа тамо упрек у долијата. Вие, роде мој древен, избрани души просветлени, крстени со вода, со оган, со свет дух, со словото на Бога, крстени со религија на дарување. Им даривме се, сакаат да ви одземат се. Се молам за вас, јас, раб Божји, срцем и духом и душом својом молевствуј. И велми ќе тргнам јас во чисто поле, под красен месец, под јасни звезди, под облаци што пливаат. Ќе застанам јас во чистото поле, со облаците ќе се облечам, со небесата ќе се покријам, на главата ќе го ставам јасното сонце, ќе се опашам со острите звезди, да ме варнат од секакво зло, и ќе си останам тоа што сум бил, што сум сега и овде, македонец, и во веки векови ќе си останам. Амин, Мајко Божја. Господе, дарител на животот и светлината, мајчице земјице, вишно небенце, света и лекојте војце, сонце, златно и јатерот. Јатерот, светата Божја љубов. Во секого од нас, во секого од вас, спие по еден заспан ангел. Ајде да ги разбудиме ангелите и да останеме македонци. Се биде македонец, најпрви ни е света работа, а дори потоа проклетство и немир. И не сме македонци само заради тоа што зборуваме на македонци. И не сме македонци само заради тоа што пееме на македонци. Македонци сме затоа што знаеме да такуваме и да победуваме по македонски. И благословувам од името Божјо, од Мајка Македонија, на четирите страни на светот и векот, во сите димензии на Вселената нека биде светлина и љубов за сите. Плодородие, мир во душите, простување, братство, сомилост, заедништво, духовна сила и спокојни дни во земново време. И религија на дарување, песни и ора,
хлеб и вино и славење на Бога, и Божиото царство нека ви царува во душите, и Божиото царство нека царува во сите души се присутно и се присутно те любов. И затоа роди се светлина, роди се љубов, роди се душа, роди се Македонија и остани. Остани во светлината и љубовта. Тет ишта ни активитет шум сенсибилизус ни стори евтет Мавит Александра по фаќет тек сај натуре ешт мир че те јепен еде на тарнен че ку миноритет в Македонас туди акова на мир културно да прави на Македонас. На вистина представата беше многу добра. Благодариме на театарот Скардиотека, особено на господинот Тихомир Стојановски. И навистина ги возбуде луѓето тука во ова сала. И потукануваме пак да не бидете гости и нареден пат. Мислиме дека наредниот пат организацијата ќе биде многу подобра. Многу сме задоволни што и Македонски театар пристига овде во Корча. Многу ни се допадна и сакаме пак да слушнеме и да гледаме Македонски театар овде. Благодарам. Голема чест е да посетуваме нова драмска представа, одржана од театарот Скардиотека, кој редовно не посетува и ни прикажува да се подсетиме на тоа што од секогаш сме биле, сме и ќе останеме македонци. Се надевам дека ова традиција ќе продолжи понатаму, би сакал и да го поканав и од преспод да одржи оваква представа, бидејќи одамна не одржана. Така и голема чест ќе биде и че во училиштето, во селото да биде прикажана оваа представа. Мислам дека е многу значење, кој е важен настан за предпописот на населението во Албанија, да ги освести малку македонците, да се чувствуваат она што се, да се докаже тоа. Ние видовме една добра представа, која нас будна нас малку во националноста, во да го сакаме нашата попија, македонската. Мислам што вашите представи са добро дојдени во Корча, за да ги гледаме по-широко ние македонците во Албанија. Мило, ние што продолжува со работката со театарот Скардиотека, еве ова веќе театарот Скардиотека гостува години наназад во Албанија. Првпат гостува со македонска представа и во Корча. Навистина нам македонците во Албанија не е потребно освен македонски што имаме македонски медиум, македонски вестници, еве не е потребно македонски театар. Се надевам дека во иднина ќе биде и со помош на Тихомир Стојановски ќе успееме и во Албанија да отвориме македонски театар каде младите македонци ќе може да глумат на свој мајчин јазик, македонски јазик. Јас сум жител на градот Корча, иначе потекло сум од Преспа. Представата беше одлична. Само што требаше да биде малце поголем број, треба поиќе пати вака да се организира такви работи. Барем да го научим и подобро македонскиот јазик. Кога се сетив вреден за мојот подвиг, достоен за слава. Кога ми закрепна гласот за најдлабок збор, раката за најтежок меч, ногата за најверен од, тогаш се сломив. Паднав како црешово дрво од премногу рот. Една посмешлива сенка ми ја издемна трагата. Како змија во гробно камарче се вовлече во свеста, да се обзирам подозриво, да думам, да шестам. Научи ме пак да ода мајко и дај ми врака меч, да убијам црна арапина и да умрам за Македонија. Ој дудове, ој дусе на дадочина, Аберо ми дојде, Аберо ми дојде, врни се невесто, Аберо ми дојде, Аберо ми дојде, врни се невесто,
Vrni se, nevesto, vrni se, nevesto, momčeto, ti dojde. Momčeto, ti dojde. Momčeto, ti dojde.